Ова издание, какви мерки презема државата да се спречи ширење на коронавирус и во Северна Македонија. Не размислувам за пораз, председателот на СДСМ Зоран Заев во интервју за Гласот на Америка. Вечерва дебата во Јужна Каролина. Во фокус сенаторот Сандерс. Почнуваме веднаш, останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш ги повика владите во светот да сторат се што е потребно за справување со ширењето на коронавирусот. Председателот на САД Доналд Трамп пак побара 2,5 милиарди долари од Конгресот за борба против епидемијата. Еве ги вестите. Представници на кинеското здравство рекоа дека имало 71 нов смртен случај и 508 нови случаи во државата, со што бројот на зафатени со епидемијата, што започна пред 2 месеца, се искачи на повеќе од 2663 мртви и над 77.000 заразени лица. Јужна Кореја беше најтешко погодена држава покрај Кина, со случаи што надминаа 1000 инфицирани и 10 мртви. Председателот на САД Доналд Трамп и индискиот премиер Нарендра Моди денес најавија дека двете држави работат на голем трговски договор, откако предходно има разговори во Њу Делхи. Седум кандидати за демократската председателска номинација вечерва ќе има дебата во сојузната држава Јужна Каролина. Сенаторот од Вермонт Берни Сандерс има предност по победата во Невада изминатиот викенд. Граѓаните да одржуваат лична хигиена и да се придржуваат до препораките на институциите за коронавирусот, рече министерот за здравство Инко Филипче. Владимир Мирчевски јавува. Сите основни и средни училишта, како и универзитетите, да ги одложат предвидените патувања и екскурзии во Италија, на граѓаните им се препорачува да не патуваат во ова и во другите земји каде е регистрирано поголемо присуство на коронавирусот. Ова се дел од заклучоците усвоени на денешната владина седница. Апелираме да не се патува без некоја посебна потреба во Италија, посебно во северните делови. Упатувам апел до сите граѓани за придржување на мерките кои што се дистрибуирани во смисла на одржување на лична хигиена, заради тоа што тоа помага во спречување на ширење на инфекцијата и сите други инфекции, како и актуелниот грип. Од двата сомнителни случаја, кај првиот патник од Италија не е утврдено присуство на коронавирусот. Вториот случај на патник што долетал од Дубај каде минал 6 дена, исто така е негативен. Од вчера функционира кризна група која следи ситуацијата. Во случај на потреба подготвени се 150 легла во 4 болници. Министерот повикува на смиреност и побара да не се крева паника. Дополнително владата го задолжи ресорот здравство да формира постојан центар за информирање на јавноста. И уште еднаш упатувам апел до јавноста да биде сензитивна, да не наседнува на лажни вести, да не се креира непотребна паника. Ние сме на располагање 24 часа за споделување на сите точни информации во однос за тоа што точно се случува со пациентите, протокот, влезот, најавените можни патници од критичните периоди и мерки во региони и мерките кои што ги преземаа. Последните информации се дека во најпогодените делови од Северна Италија, каде има голема иселеничка зедница од земјава, нема заразени македонски граѓани. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Отворени сме за коалиција со сите политички партии, освен со ВМРО ДПМН, рече председателот на СДСМ Зоран Заев во интервју за Гласот на Америка. Мики Трајковски разговараше со него. Господине Заев, дали со која албанска партија во моментов СДСМ преговара за заеднички настап на престојните парламентарни избори и дали е точно дека се водат интензивни разговори со БЕСА? Добро, ние имаме комуникација со сите политички партии. Мислам дека е рано. Дека да следиме по медиумите се објавуваат одредени податоци, тоа заради тоа што одредени раководни структури на сите партии имаат комуникација помеѓу себе во пресрет на изборите. Веројат се прават анализи, кај нас во моментот трајат постапките на внатрепартиско кандидирање од местните одбори, општинските организации, па се до централата. Некаде
овие денови ќе биде формирана комисијата за селекција на кандидатите, а и разговараме да ги потврдиме коалициите со досегашните партнери. Веднаш штом ќе имаме некоја информација, ние ќе ја споделиме. Преговарате ли со БЕСа во моментот? Разговараме со сите политички партии. Не би можел да извоем поединечно партија заради тоа што навистина би било преурането. Сакаме сите разговори кои што ги имаме со намера да се договориме, да успеат со договарањето. Ако прерано ги коментираме, тоа може да одврати трета партија, самите партии со кои што преговараме и слично. Лидерот на ДП Амендок Тачи пред неколку дена за Гласот на Америка изјави дека доколку СДСМ сака да почне преговори со ДПА за коалицирање, ќе мора да дадете јасна порака дека дуи повеќе не ја сакате во власт. Ке разговараме со сите. Значи, ние сме во состојба на коалициони партнери кои што се дел од албанскиот блок, а дел се во опозиција. И господинот Мендух Тачи, и ДПА, и господинот Али Ахмети и Дуи се наши коалициони партнери, така да сме внимателна пријателска политичка партија, ќе внимаваме со нашите одговори. Јас ги почитувам сите со кои што ги направивме големите реформи, ги донесовме големите одлуки за државата, не само ратификацијата на преспанскиот договор, туку и во областите на правосудството, но и сите други економски закони, социјалните мерки кои што се донесени во државата. Значи не исклучувате коалиција со албанска партија? Не исклучуваме. Јас на неколку пати кажав, ние можеме, така сме поставени, веројатно и со нашиот наратив, со едно општество за сите, да коалицираме со сите, дури и партии кои што се представници на етничките заедници. Од помалку бројните етнички заедници имаме огромна подршка, а тие се некаде 10% во нашата земја. Секако со албанските политички партии, предвид имаме потенцијал за коалиција со сите политички партии, освен со ВМРО да помане. Така да верувам дека ќе го направиме тоа што е најдобро, најприфатливо за граѓаните. И уште едно прашање, како е го ја коментирате последнава снимка на опозицијата, каде што се слуша вашиот глас и изјавите ставовите на опозицијата дека се уште има, дека уште има такви снимки? Значи, јас секој пат сум кажувал се што има треба да објават и да пријават во јавното обвинителство. Социјалдемократскиот сојуз вчера даде свој коментар, дури јас во интервјуто кое што беше на завршување дадов одговор на вака актуелно прашање и останувам на таквите одговори. Ние немаме што да крием, јас сум транспарентен. Навистина разговарав со владеачки партии, со опозициони партии. Сето тоа што значише убедување беше за гаранција дека сите предмети ќе ја имаат својата иднина, без разлика како се одвивала дискусијата на врховни судии, на апелациони судии, толкувањата кои што се случувале, работата на специјалното јавно обвинителство. Ако сме навистина државотворни политичари сите, оврска беше на сите да го гарантираме процесот на донесување на правдата, односно правни одлуки по сите случаеви. Дали се тоа истраги, предистраги, дали се тоа обвинителни акти, дали се веќе започнати судски процеси или слично, за жал сите нема капацитет во државата. ВМРО ДПМН беше контра тоа и со единствена причина сака да се заштитат од одговорност и тоа е веќе јасно на сите во нашата земја, но сум среќен што државата покажа државотворен капацитет. А градинките во САД може да чинат и околу 35.000 долари годишно, поради што многу родители бараат млади лица од странство да се грижат за нив. Вероника Балдерас за ова. Гетика Ко, мајка на две деца, живее во Мериленд. Од 2015-та учествува во програмата на State Department, позната како ОПЕР. Има многу причини зашто оваа програма е одлична за нашето семејство. Културолошкиот момент е многу важен, но и програмата е достапна. Во семејството на Ко била сместена 23-годишната Кетрин Родригес, која завршила меѓународни односи во родното Мексико. Ја обожавам програмата. Сакам да поминувам време со децата и сакам да го подобрам англискиот јазик. Ова е одлична можност за тоа. Кетрин и други учесници на ова програма имаат виза за една година во САД. Се согласиле да работат до 10 часа на ден, 45 часа неделно, со еден викенд слободен секој месец. Добиваат и две недели одмор. Кризата за детската грижа во Америка не мора да значи експлоатација на мигранти кои доаѓаат да работат за мали пари. Треба да се инвестира во системот и лицата кои се грижат за децата да бидат платени соодветно. Но, како и многу други, Кетрин ужива да работи и не се жали за тоа колку е платена. Се надева дека оваа програма ќе овозможи да стекне културно искуство, што е нејзина примарна цел. А повеќе за тоа на какви визи доаѓаат овие лица и со какви проблеми се соочуваат во следното издание на вестите. Од мене пријатно.